Остра реторика во собранието за екстерното тестирање. Опозицијата побара негово укинување, власта призна дека концептот има грешки кои ќе се поправаат. Атмосферата жешти дискусијата на Рената Десковска од СДСМ, која од собраниската говорница порача дека тоталитарната матрица на власта го произведе екстерното тестирање, а неговото подобрување ќе биде само усовршување на машината на тоталитаризмот, за таа поефикасно да ги меле своите жртви. Тоа го слушнавме и од устата на премиерот во заминување на последните пратенички прашања, кога рече дека владата со екстерното тестирање се грижала повеќе за иднината на децата отколку нивните родители. Колку да ве подсетам, основниот постулат на нацизмот беше дека новородените деца и припаѓаат на мајката Германија, а не на нивните родители. За жал, имам чувство дека секоја сличност во Македонија е намерна. Господа ве мола, вашите фрустрации на времето да ми го спомирате. На ова остро реагираа пратеничките од владеачкиот блок кои обвинеа дека опозицијата не понудила конкретни решенија ниту предлози како да се подобри контролата и квалитетот во образовниот процес. Да, професорке, нас ни треба образование кој што треба да промовира напредни идеи. Нас не ни требаат вакви професори да ги трујат нашите деца со мрачни сценарија. Да знаете, ако никого препознавам во делата на Данте во Божествената комедија, ве препознавам туку вас, пратениците од СДСМ. Во овие 9 концентрични круга би ги спомнала во четвртиот, во твојес во петиот, гневните и мрзеливите. Но во последниот круг, почитувана пратеничке, се предавниците, бидејќи Данте сметал дека предавството е најголемото зло кое што некој може да го направи, да се работи против собствениот народ. Укинување на екстерното тестирање побара и средношколскиот пленум, кој на крајот на септември своите барања ги достави до ресорното министерство.